Ќе имате еднаш неделно гинеколог во Шуто Оризари. Дали сте задоволни од таа одлука? Не. Би требало да има редовно, како во Чаир што има во населбите, и Шутка населба треба да има нормално. За една недела не сум. Значи, треба да има редовно. И тоа да биде женска особа, гинеколог, не машко. Зошто? Зашто повеќе ми имаме роснаи, имаме во што се во хиџаб, значи муслиманско, нашата вера не дава со, како да го кажам, Доколку дојде машко? Не, ја не се со, ни мојата сна, значи нема да се согласи. За другите не знам. Дали има доволно доста луѓе кои што размислуваат како вас? Па мислам дека да. Зашто повеќе сме во исламот и што, мислам, не е дозволено и не е убаво. Веќе имаме гинекологи у државна болница за пораѓање, веќе си правиш договор кога влегуваш, сна ми сега се породила и тоа женско со бабица беше. Значи, тоа е наш веќе право да го бираш ти што сакаш. И без никаков проблем. Би требало и тука да има. Тоа не е никаков проблем. Ние сакаме да биде женска особа од гинеколог. И тоа. Да, зошто мора женско да биде? Дали, на пример, не ви е доволно тоа што доаѓа, еве, ќе ви донесат еднаш неделно? Па не е доволно. Колку пати треба, на пример? Па секојдневно треба да имаме. Се прегледав во Железара. И не ти беше далеку таму? Далеку е, како не, само 250 денар за такси сум давала. Секоја недела.